По сообраќајна незгода синоќа настрада дел од оградата на градскиот мост во Делчево. Според информациите од полициското одделение од општа надлежност, немилиот настан се случил на 1 ноември 2020 година околу 1:30 по полноќ. Во сообраќајната несреќа, како што се вели во полицискиот извештај, учествувало едно возило кое поради неприлагодена брзина удрило во градскиот мост и срушило дел од оградата на мостот во центарот на градот. Врз возачот е земено крв и урина за анализа, додека постапката за понатамошни дејствија за штетата е во тек, истакна од делчевската полиција. Граѓаните кои утрово се затекнаа на местото на настанот со неверување кон она што го гледаа, тие велат дека само поголеми казни се решение за ваквите случаи. Јас сум инструктор, значи нема веќе безбеден сообраќај. Јас сум 42 години возач, таквија глупости не можеш да го замислиш, не да го направиш. Да буне, але ќе се утепало. Среќа што е здраво и живо, нека му Господ дава здравје, ама не е тоа решение. Мора да е пијано било. Па, беше како ударено тоа, се познава. На белото. Порака, култура само, ништо друго. Е, казните треба да бидат, за да се научиме на култура, само казна и ќе отекне. Сепак е пијана работата, изгледа. Порака до младите? Пијана, ама да скршиш толкави шипки, сепак младост, лудост и пијанство. Порака до младите, таквите млади? Само казни од полиција, ништо друго. Само казни и ќе има ред. Вози се лудо, со полутрезни глави и со снафукани глави, ама границките мајсторе толку се знаели да заварува, виж дека не е заварено. Слабо е заварено, не смее да падне тоа, камион да удари, треба да издржи. Тоа е срамота што го прават сега веќе, моментално. Само врши јака контрола. Како што беше онаа сабота, со Штипската и Скопската, така треба да биде сега. Нагло да биде контрола вршена. Инаку во несреќата, освен дел од оградата на градскиот мост, настрадал и еден од блиските канделабри. Надлежните најавија брзо враќање на мостот во функција.